Општина Виница во наредните десетина месеци треба да го изготви првиот стратешки документ за справување со корупција, со што ќе биде меѓу првите општини во државата која и на хартија ќе ги стави заложбите за транспарентно и отчетно работење и ефективност во испорачување на јавните услуги и управувањето со јавната собственост. Градоначалникот Емил Дончев денес го потпиша договорот со Сдруженијето на граѓани ПАТ, обучувачи на јавна администрација во рамките на програмата за урбано партнерство на Светска банка за земите од Југоисточна Европа со компонентата Градови без корупција, градови со иднина. Крајната цел е со формирање значи на стратешки план, односно стратегија за справување со за подобро справување со корупцијата. Значи за зголемување на транспарентноста, отчетноста на општината пред граѓаните, односно сите оние принципи и постулати кои што ќе овозможат што е можно подобро и поефикасно организирање и работење на општината, повторно за потребите на граѓаните. Ева, ова е програма на Светска банка да се вклучат и општините за изработкане на ваква стратегија, локална стратегија за борба против корупцијата. Нашата општина прояви интерес и првиот чекор беше направен со семинарот во Загреб, каде што се реализира и се промовира веќе завршени проекти во други градови од Балканот. Општина Виница од денес почнува со реализација на овој проект преку формирање на група водечка коалиција која што ќе го реализира и промовира проектот. Следниот чекор е организирање на работилници и на крај промоција на проектот на меѓународна средба. Со потпишувањето на договорот, водечка коалиција од 12 луѓе вработени во локалната самоуправа во наредните 10 месеци преку работилници ќе го изготвува стратешкиот план кој ќе биде и јавно